Емисијата Став се емитува како дел од проектот Развој на општествена одговорност. Во неа ќе се обидеме да ги актуализираме сите оние прашања кои што ги поставија учесниците на трите фокус групи кои што ги организиравме. Проектот финансиски е поддржан од Фондацијата Отворено општество Македонија. Вечерва разговараме со директорот на Домот за стари лица Зафир Сајто, Дејан Стојановски. Добро вечер, благодарам што одвоивте време за ова гостување. Добро вечер, ви благодарам и на вас за укажаната можност да бидам дел од вашата емисија, нели, и да прозбориме нешто за Домот за стари лица Зафир Сајто од Куманово. Зад нас е 2018 година, успешно ли ја завршува Домот за стари лица? 2018 година како таква, значи во Домот за стари лица, јас лично верувам дека и тимот кој што работи со мене дека се задоволни. Јас сум таму, значи, од 1 јуни, значи 2018 година, успеавме за тој период и пред тоа, пошто ја споменавме цела година, успеавме на некој начин да завршиме доста од работите кои што беа планирани, би рекол на некој начин и во целост, затоа што најкрупните работи кои што беа планирани со програмата за 2018 година како такви ги реализиравме. Значи програмата како таква е остварена, значи буквално работевме до 31.12 за да можеме сите тие на некој начин активности и тендери да ги привршиме до крај и можам да констатирам дека 2018 година помина успешно за домот и за установата. Со сопствени средства успеавте оваа година да ја реконструирате целосно кујната, трпезаријата, како сте задоволни од сегашниот изглед, како функционира се до тоа? Точно, тоа беше една од поголемите потреби за домот и на некој начин тоа беше дел од програмата која што јас као таква ја наследив и која што требаше да ја реализирам. Тоа беше едно прашање кое што се заврши во 2018 година, големо прашање, затоа што таа кујна како таква обслужува 180 корисници. Тоа е една професионална кујна која што работела од 78 година до 2018 година и нели следејќи ги сите оние европски норми за приготвување на храна, значи за квалитетна храна, едноставно домот како таков требаше таа кујна да ја реновира и согласно тоа, согласно направениот план, ние во 2018 година од август до ноември, значи заклучно кујната комплетно ја реконструиравме. Значи тоа беше една поголема инвестиција која што отприлика негде беше околу 90.000 евра. Значи сменивме комплетна водоводна канализациона мрежа, сменивме плочки, ги сменивме дел од покривот го сменивме затоа што течеше вода од кровната конструкција, апаратите како такви кои што иако на некој начин беа употребливи според ХАСАП стандарди, имаше потреба и тие да се сменат, значи зедовме комплетно нови апарати, така да целата таа конструкција и цел тој проект беше на некој начин завршен во таа цифра која што ја споменав и сега имаме една, можам да кажем, од помодерните кујни во регионот. Од неодамна е реновиран и кровот, како и неколкуте тоалети. Имавте ли поддршка од Министерството или сепак ова се само ваше? Така, значи би сакал да ви информирам дека на некој начин Домот за стари лица Зафир Сајто работи првенствено со средства од самофинансирање. Меѓутоа, тие средства како такви не се доволни. Блок дотации стигнуваат секоја година редовно од Министерството за труд и социјала преку општина Куманово. Значи тоа на некој начин се чинители кои што го помагаат Домот за стари лица. Така да ние со помош на тие средства, значи на некој начин и со наши и миксираме на некој начин и успешно ги реализираме тие проекти кои што као такви ги зацртуваме. Така да крајот на годината го завршивме со иако на некој начин беа тешки временски услови, успеавме кровната конструкција таа што имаше потреба да се заврши од прилика негде околу 550 квадрати да ја покриеме, да го заштитиме тој дел, затоа што нели она внатрешната конструкција која таква е потребно да се заштити од онаа вода која што продира внатре. Тоа се заврши како такво, завршивме 5 тоалети, меѓутоа тоа се големи тоалети кои што се користат генерално за цели реони, каде што се корисниците, каде што на некој начин одржуваат хигиена, каде што се бањаат.
Успеавме да создадеме на некој начин подобри услови да ги унапредиме условите за престој во домот и тоа беше, како што споменав и на почетокот, буквално на крајот од годината, затоа што тие средства требаше така и да бидат потрошени и наменети. Да. Која година е изграден објектот? Релативно е во солидна состојба. Потребни ли се уште реконструкции, санации и слично? Вака, значи домот е изграден уште 78 година. Можем да кажем дека особено ми е драго што првени како Кумановчани и општо како Куманово како град што воопшто има ваква институција, нели од јавен тип, затоа што домот е една, иако е изградена пред 40 години, тоа е сепак една модерна градба која што нормално со текот на времето има потреба од реконструкции, има потреба од модернизација, меѓутоа пак ќе кажам тоа е една модерна градба која што од година во година ние ќе се трудиме се она што на некој начин го направил забот на времето ние да го поправиме. Меѓутоа моментално условите во домот се сосема солидни, значи ние имаме фасада која што е нели енергетски ефикасна, имаме ПВЦ прозорци, значи имаме парно грејење, прва установа во Куманово која што е на газ, како такво, така да условите, би рекол, во домот се сосема солидни. Имавте и неколку набавки на крајот на годинава? Да, на крајот на годината повторно ќе се навратам на она што го зборев претходно, дека од тие средства кои што ги споменавме од само финансирање и од блок дотациите како такви, значи ги искористивме максимално корисно и во насока на подобрување на престојот на корисниците во домот, затоа што нели тие се тука 24 часа, па покрај сите други услуги ние тука имаме една перална, професионална перална. Тоа се апарати кои што воопшто на некој начин не се ефтини. Набавивме 2 професионални машини за перење и 2 сушари, затоа што старите беа дотраени, тие се уште се во функција, меѓутоа постојано имавме некои дефекти. Сега зедовме сосема нови, очекуваме, значи сметаме дека тоа е завршено во 2018 година, меѓутоа деновиве како такви тие се набавени, треба да се инсталираат и да бидат ставени нели во функција на корисниците во домот. Услугите на домот ги користат околу 180 корисници, меѓу нив не се само кумановци, има жители и на другите градови. Така е. Значи, домот за стари лица за Фрисајто од Куманово е една од трите јавни установи кои што функционираат на територија на Република Македонија. Капацитетот на домот е полн, значи тоа ме следи уште од како дојдов на функција. Значи, буквално, нашиот капацитет е негде околу, максимум околу 180 корисници. Ние постојано се движиме околу, не сме под 172, 3, 175 корисници, што значи тоа е буквално максимално исполнета бројка, се бара место повеќе. Значи, иако на некој начин тоа е можеби се уште табу тема, меѓутоа потребата да се згрижат тие стари лица и потребата од постоење на една таква институција, значи го оправдува неговото постоење. Од кои се градови имате корисници? Буквално од цела Македонија. Значи од сите градови, буквално од цела Македонија имаме. Затоа што покрај трите, како што споменав, има покрај трите јавни установи, постојат и приватни установи, меѓутоа веројатно и таму бројките се исполнети, можеби поради цената како таква која што на некој начин е прилично достапна за услугите во нашиот дом, така да интересот за престој во домот за стари лица за Фрисајто е голем. Дали можеби се размислува за проширување на капацитетите? Да, постојано се размислува за проширување на капацитетите и претходните менеџерски тимови значи работеле во таа насока, правени се проширување на капацитетите. Јас се надевам дека и во мојот мандат на некој начин ќе успееме да дополнително да ги прошириме капацитетите. Можеби не спомнав дека во 2018 година дел од тие проширени капацитети на некој начин беа недовршени, имаше некои 4 до 5 соби, тоа се 8 до 10 легла кои што ние во текот на летото успеавме да ги да поминат низ еден технички прием, да додаведеме вода, канализација и сега и тие соби на некој начин се во функција, така да и во таа смисла и во таа насока збориме за проширување на капацитет и исполнување на онаа бројка од 180 корисници која што имаме. Доволен ли е бројот на вработените, негователи, медицински лица имате вработено слично? Моментално бројката на вработени во домот за стари лица е 52, од кои 37 се со решение, другите се преку агенција. Дефинитивно таа бројка од 52 моментално е доволна, меѓутоа има потреба, значи има потреба согласно
структурата на корисници кои што престојуваат во домот, значи тимот како таков да се освежува и евентуално да се зголемува. Затоа што моментално имаме поприлична бројка на корисници кои што се зависни во голема мерка. И така да персоналот, ако претходно на некој начин бил доволен, сега има потреба да кажеме некој ангажирање на дополнителен персонал, можеби пред се да кажеме негователки, хигиеничарки, па и делот стручен персонал кои што би ги подобриле условите за престој. Организирате и низ активности за старите лица, меѓу нив се и манифестациите кои што се одржаа по повод грижата за старите лица. Продолжувате ли со ова темпо и во иднина? Значи, ние имаме годишна програма за активности. Носечка работа се активностите во домот, затоа што, нели, како што споменав, тоа е 24 часовна поддршка. Активностите како такви особено ги гледам како важни и им посветив внимание за овој период колку што сум во домот и допрва мислам дека треба да доаѓа време кога таа програма како таква годишна, месечна ќе биде проширувана, значи и по обем и по квалитет. Така да, ете, во иднина се надевам дека бројот на стручни лица како таков ќе го зголемиме, техничкиот персонал ќе го зголемиме, така да и програмата на некој начин ќе има можност да претрпи некои корекции и квалитативно да биде збогатена, за да престојот на корисниците во домот за стари лица биде поисполнет, нели, да не биде некое, како да кажам, едноставно монотонно седење, без исполнети часови, без исполнети моменти. Напротив, тоа сакаме да го смениме и затоа во таа насока, па и персоналот би рекол дека не е тука, иако е многу важен, исто така тоа можеме да го надополниме на некој начин и се обидуваме да го надополниме со, не знам, со партнерства или со меморандуми со невладини организации, со средни стручни училишта од територија на општина Куманово. Сето тоа функционира успешно за сега. Заедно и со општинската организација на Црвениот крст организирате неколку акции. Да, јас тука би ги поздравил нашите пријатели од Црвен крст, они се постојано со нас, значи буквално секогаш кога имаме потреба од нив. Значи тука се на располагање, имаме одлична соработка со нив. Споменав и средни стручни училишта, потпишавме, значи конкретно сега најбрзо, најтазе со средното медицинско училиште од Куманово. Значи тоа ќе биде меморандум кој што нема да биде, како да кажам, едноставно само на хартија, него едноставно во пракса, тоа е баш ќе биде исполнети активности со програма, затоа што таму завршуваат, нели, сестри, медицински сестри кои што и како се потребен кадар во домот за стари лица, а ние ќе се потрудиме да ги вклопиме во активностите, едноставно да ги обучиме практично за она што ги очекува во нивната професија. И корисниците на дневниот центар Порака наша се чести гости во домот, тие доаѓаат. Да, корисниците на Порака наша, ете, би рекол дека се оваа година беа наши гости, потпишавме меморандум за соработка со Порака наша. Тоа се две ранливи групи, нели, стари лица и лица со интелектуална попреченост. Дефинитивно Куманово како град и општина Куманово треба да се гордеат на овие два субјекта и треба да општо Советот на општина Куманово треба да што повеќе да се залагаат за подобри услови за престој како на корисниците на Порака наша, исто така и на корисниците на Домот за стари лица Зафир Сајто. И за крај, што е планирано за оваа година 2019, на што ќе се посветите? На 2019 година повторно ќе ставиме акцент, значи, на, како што реков, на програмата како таква. Јас би сакал програмата за престој квалитативно да ја збогатам. Би сакал на некој начин активностите во домот и контактот со корисниците на некој начин да го направам многу поквалитетен, многу поиздржлив. Размислуваме во насока персоналот како таков да го ангажирам на што повеќе семинари, не само стручниот, туку и техничкиот персонал, за да на некој начин ја повратиме мотивацијата како таква и едноставно корисниците да го осетат бенефитот од сите тие, да кажеме, активности кои што би ги донела една нова, квалитативна, надградена програма за работа.
Инаку овие реконструкции и овие, да кажеме, поправки како такви на домот кои што ги споменаме ќе си продолжат, затоа што ние си имаме финансиски план за 2019 година кој што е изготвен како таков. Значи тука си имаме предвидено зголемување на капацитети, можеби зголемување и на административниот дел во смисла капацитет, канцеларии, реновирање и такви работи, така да се надевам дека тоа се ќе си оди според оној зацртан план за 2019 година. Ви благодарам на одвоеното време, се надевам дека одговоривме на дел од прашањата кои што ги интересираат кумановци. Ви благодарам и на вас за поканата. Почитувани, тоа беше се за вечерва, останете на Телевизија Плюс.